се ти предавам тебе, татко moj, se moje е Твое. Ти ме создаде от прах земна и дух животен тухна во мене, по образот Твой ме создаде. Жива душа налик на Тебе, се ти предавам Тебе, Исусе, се ти предавам Тебе, Господе, се ти предавам Тебе, татко moj, се мое е Твое. Љубовта Твоја ме облева, Твојата рака ме позема, во срцето мое пребивај, Исусе, Господе. Јас ти припаѓам Тебе, Исусе, јас ти припаѓам Тебе, Господе, јас ти припаѓам Тебе, татко moj, се мое е Твое. Невесен се враќам пак кај Тебе на колена во молитва покајничка. Прости ми, се откажав од гревот смртен, крв и вода. Јован 19. Татко мој, ти благодарам за Твојата љубов, за Твојата милост, за силата што ми ја даваш. Ти благодарам што ми даде дар на верба да поверувам во Твојот единороден Син Исус Христос и да врвам по Него, да чекорам по Него за Твоја слава. Потребна ми е Твојата милост, Твојата сила, Твојата љубов. Ти зборувај низ мене. Нека овие слова ги допрат сите оние кои имаат потреба, кои имаат отворено срце да те познаат Тебе, Господе Исусе Христе, крв и вода, Јован 19 глава. Бидејќи беше петок, пазете, јудејците за да не останат телата на крст во сабота, откако го распнаа Исуса, царот на царевите, и откако самите рекоа, откако самите се изјаснија, царот вашли да го распнам, замислете им вели Понтиј Пилат, царот вашли да го распнам, првосвештениците, пазете, властите во црквата, не световните луѓе, рекоа, ние немаме цар, ние немаме друг цар, освен Цезарот. Видете, тоа е припадност која вие изразувате. Дали му припаѓате на светот кој лежи во зло? Ние знаеме дека сме од Бога и дека целиот свет лежи во зло, или го прифаќате светот, кој го љуби светот, не му е мил на Бога. Далеку му е на Бога, бидејќи не е во љубов. Светот е даден на владење на кнезот на овој свет, нападнатиот Сатана, бидејќи беше петок. Толку важно дека е петок. Кој ги разликува деновите? За мене ги разликува, кој не ги разликува, кој јаде, кој не јаде. Луѓето се занимаваат со време, простор и свест, со телесната природа, за да не останат телата на крст во сабота, зашто во таа сабота беше голем ден. За нив е денот голем, а моментот дека го распнуваат Исус, замислете, не го гледаат. Дојде кај своите и своите не го примија. Значи беше петок и саботата бил голем ден, а во петокот го распнаа Исуса, во кого пребива Небесниот Отец, Месијата, кого тие до ден денес го чекаат. Го замолија Пилат да им ги прекршат колената на
распнатите и да ги симнат. Тогаш дојдоа војниците и им ги прекршија колената на првиот. Пазете, војниците што и да им каже што ќе направат, милицијата што и да каже што ќе направат. Имавме момент кога народот излезе во Македонија, каде што насилници сакаат да го сменат нашето име кој ни го дал Бог и го запишал овде. Пукаа со гумени куршуми со димни бомби. Се прашувам, војниците треба да извршуваат наредби, дали имаат свој ум, кому му служат? Дали можат да пукаат во својот народ? Дали милицајците ќе пукаат во својот народ ако им наредат насилниците, првосвештениците, продавачите на македонскиот народ? Тогаш дојдоа војниците и им ги прекршија колената на првиот како и на вториот што беа распнати со него, со Исуса. А кога дојдоа до Исус и го видоа дека беше умрен, Исус ја победи смртта. Телото го остава, условно, но тој го просветлува телото, бидејќи со се телото воскреснува, а ние го оставаме телото. Кога дојдоа до Исус и го видоа дека веќе беше умрен, за нив заземнало, не му ги прекршија колената. Во Светото писмо има првата смрт физичката, втората смрт во огнено езеро. Кога ти си мртов без љубов, кога без дух си мртов, без дух, телото без дух е мртво. Зборовите што ви ги кажав се дух, ова и живот. Ако има дух и живот во вас кога ги читате овие слова, тогаш сте духовни. Се разбудил духовниот човек, сте му го предале животот на Исус. Ако не ги разбирате, само цитирате и се фрлате со камења. Време за расфрлање на камењата, цитатите. Еден од војниците со копје му го прободе ребрата и наеднаш истече крв и вода од телото на Исус. И тој што виде посведочи и сведоштвото му е вистинско и знае дека ја кажува вистината, за да поверувате и вие. Пазете. Кој го зборува ова? Изгледа дека овој текст е комплетно надвор, е духовно материализиран во дух. И тој што виде поверува. На едно место вели, блажени се оние што не видеа и поверува. И тој што виде, тој што го прободе со копие. Или Тома неверниот кој ги бутна рацете, ги турна, ги вметна рацете во неговите ребра за да поверува. И тој што виде посведочи. Што да види? Секој што ќе го види Исус и поверува во него, ќе живее живот вечен. И јас ќе го види. Кај треба да го видиш Исус? Каде треба да се види Исус? Дека Исус пребива тајната криена со векови во нас, во твоето срце треба да го видиш. И да му дозволиш да те облече во Исус, да станеш Исус како Исус, да постапуваш како Исус, зашто тој ни е даден како образец. И тој што виде посведочи, посведочи и сведоштвото му е вистинско. Исус е жив, ја победи смртта, го победи сатаната и вечен живот ни подари. Можеш и ти да живееш со тоа чувство и тој нема да те остави да паднеш, да ти ги прекрши колената, за да поверувате и вие и знае дека ја кажува вистината, бидејќи ова стана за да се исполни писмото. Видите, имаме писмо материализирано во букви и во книга, која е дух, запишано претходно од Исаија. Коска негова нема да се прекрши од пророците, а другото пак писмо вели ќе погледнат на оној кој го прободеа. Потоа се случуваат некои чуда таму, грми, се тресе земјата, мртви воскреснуваат, тие сеќаваат. Будниот човек духовно сеќава Божјо присуство. Потоа Јосиф од Ариматеја, кај што се мести Римата, кој беше Исусов ученик. Како постапува Исусов ученик? Но тајно поради страф, кој се бои, не е совршен во љубовта, но тајно заради страф од јудејците го замоли Пилат да го симне телото и Пилат му дозволи. Значи Пилат не сака да го распне Исус. Тој му дозволува да го земе телото на Исус. Тој постојано им вели, зар царот ваш ќе го распнете? Тие му викаат, немаме цар освен Цезарот. Тој им вели, напишав царот на јудејците. Тие му велат, не пишуј така. Што напишав? Пилот му дозволува.
Пилат има повеќе вера од јудејците. Слава ти, Господи Исусе Христе. А дојде и Никодим, кој порано беше отишол ноќе кај Исус и донесе околу 100 литри смеса од смирна и алој, погревната постапка. Го зедоа телото Исусово, го завиткаа во платно со мирисите, како што е обичај кај јудејците да погребуваат. На она место каде што беше распнат имаше градина и во градината нов гроб во кој уште никој не беше полаган. Таму го положија Исус, во кого пребиваше семокниот Бог и се уште пребива, поради петокот јудејски. Нив им е свет денот, а воопшто не се грижат дека го распна семокниот Бог, зашто гробот беше близу. Празниот Исусов гроб. Јован 20 глава. Во првиот ден од седмицата, тоа е недела, ние денеска се расправа дали саботата е света. Тие се занимаваат со денови. Горе во Божиото царство нема ни време, ни простор, ни свест, како што има овде. Таму има бесконечна светлина и љубов. Бесконечна светлина и љубов. Бесконечна светлина и љубов. Во првиот ден од седмицата во недела, Марија Магдалена дојде на гробот рано, уште додека беше темно, и виде дека каменот од гробот е поместен. Тогаш отрча и дојде кај Симон Петар и кај другиот ученик, кого Исус го љубеше, и им рече: го земале Господа од гробот. Го земале Господа од гробот и не знам каде го положиле. Тогаш излезе Петар и другиот ученик и дојдоа кај гробот и обајцата трчаа заедно. Но другиот ученик трчаше побрзо од Петар и прв дојде на гробот. Кој ќе стигне прв? Денеска јудејците каков апсурд купуваат гробишта таму во Ерусалим и илјадници долари даваат, евра. Мислат дека таму ќе воскреснат, ако се погребат таму со телото. Тие разбираат Библијата како сликовници разгледница. И кога се наведна, вида дека лежи само повојот, но не влезе. По него дојде Симон Петар, рибарот со брат му Андреј. Рибари, останете во Исус, убај рибари Симон и Андреј. И Петар, Симон, Петар и Андреј. Останете ловци на луѓе во името на Исус. По него дојде Симон Петар, влезе во гробот и виде дека само повојот стои. А крпата што му беше на главата негова не стоеше кај повојот, туку одделно свиткана на едно место. Тогаш влезе и другиот ученик кој прв дојде до гробот и виде и поверува. Каде? Во неговото срце. Со устата се исповедува, а со срцето се верува. Зашто уште не го знаеа писмото дека тој треба да воскресне од мртвите. Апостолите не го знаат писмото, седеа со Исус, им зборуваше дека ќе биде распнат, тие не разбираа. Се до оној момент додека не го видоа Исус неколку пати, како воскреснал, како им доаѓа жив. Неверниот Тома дури бутна рака мораше да допре, да пипнам, да видам и поверува. Значи тој, зашто уште не го знаеа писмото дека тој треба да воскресне од мртвите, тогаш учениците се вратија дома. На едно место се вели, ние имаме небесна, подобра небесна татковина. Овде не е наш дом. Овде сме привремено, овде е како казнено поправна институција каде треба да научиме да љубиме. Слава ти, Господе Исусе Христе. А Марија стоеше кај гробот однадвор и плачеше. Плачејќи се наведна над гробот и виде два ангела
во бели облеки како седат. Едниот крај главата, а другиот крај нозете, каде што беше лежело телото Исусово. Слава ти, Господе Исусе Христе. Тие и рекоа: жено, зошто плачеш? Зошто плачеш, жено? Им одговори: го земале Господа мој и не знам каде го положиле. Штом го рече ова, се заврте назад и го виде Исуса како стои, но не знаеше дека е Исус. Со срцето се поверува. Исус и рече: жено, зошто плачеш? Кого го бараш? Таа, мислејќи дека е градинарот, Исус градинарот, му рече: Господине, ако си го зел ти, кажи ми каде си го положил и јас ке си го земам. Исус и рече: Марија, Марија, Марија. И таа се заврти и му рече: Равуни, Рави, што значи учителе. И рече Исус: не допирај се до мене, зашто уште не сум се вратил кај мојот Отец. Туку отиди кај браќата мои и кажи им: се враќам кај својот Отец и вашиот Отец, татко, кај својот Бог и вашиот Бог. Дојде Марија Магдалена и им кажа на учениците дека го видела Господа и дека тоа и го рекол. Значи не дозволува да се допре до него. Да се допре, се уште не отишол кај Отецот. Потоа кој отиде кај Отецот, доаѓа тука. Рахма синдирај. А вечерта во истиот ден, првиот во седмицата, во неделата, кога вратата каде што неговите ученици собрани беше затворена поради страв, во љубовта страв нема од јудејците. Тогаш се уште не сте совршени во љубовта, се уште не биле совршени. Дојде Исус, застана насреде, помина преку вратата, низ време, простор и свест. Мир вам, им рече. Слава ти, Господи Исусе Христе. И ова штом го рече, им ги покажа рацете и нозете и ребрата своји. Се зарадуваа тогаш учениците штом го видоа Господа и тогаш почнуваат да веруваат еден по еден. А Исус пак им рече: мир вам, мир вам. Како што ме прати Отецот, така и јас ве праќам. Значи, ние сме негови пратеници на земјата, амбасадори, представници. Не треба да го брукаме, да го срамиме, да речат: гледај го овој христијанин како се однесува. Ние треба да бидеме пример во љубовта кон сите. Пример во љубовта кон сите. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Мир вам, како што ме прати Отецот, така и јас ве праќам. И кога им го кажа ова, дувна и им рече: примете Дух Свети. На кои ќе им ги простите гревовите? Пазете, ќе им се простат. На кои ќе им ги задржите? Ќе им се задржат. Што значи тоа? Ако Исус пребива во вас и вие извршувате волјата на Небесниот Отец, тогаш во одредени моменти кога ќе доаѓаат луѓето кај вас, можете да им ги простите гревовите, подразбира тие да простат, за да им биде простено. А тие што нема да простат, да не им биде простено. Нема вие да им ги простите. Тие ќе простат. Тие треба да си простат, за да им биде простено. Да се усовршуваат во љубовта. На кои ќе им ги простите гревовите? А вие размислувате над овој стих. Молете го Исус да ви го отвори, ќе им се простат. Како ќе им ги простите, па ќе им покажете дека вие простувате. И тие ќе почнат да простуваат.
на тие на кои ќе им ги задржите. Ќе ги држите во сатански круг, ќе ве осудуваат, ќе им се задржат. Добар принцип. Кому ќе му простите, ќе му се простат, кому ќе му ги задржите, ќе му се задржат, но и вам ќе ви се прости и ќе ви се задржи. А Тома, Исус и неверниот Тома, еден од 12 мината наречен близнак, не беше со нив кога дојде Исус, тој доаѓа од пат. Другите ученици му рекоа: го видовме Господа, го видовме Исус, го видовме Господа. Значи го видоа умрен, го видоа жив. Потоа, а тој им рече: додека не ги видам клинците, раните од клинците на рацете негови, и не го ставам прстот свој во раните од клинците, и не ја ставам раката своја во ребрата негови, нема да поверувам. Додека не видам, не сетам, не пипнам човечка природа. Кај е тој Господ? Не го гледам. Па види, кога ќе те почне да те боли нешто, да овкаш, кога ќе изгубиш силата, тогаш почнеш да викаш Господе. Кога си здрав, не го гледаш, не забораваш дека тој те создал, тој ти дал живот. Знаете, човечката природа. Значи, кога ќе ги пипнам, видам, сетам, тогаш ќе поверувам. А по 8 дена, неверниот Тома, учениците негови пак беа собрани, и Тома со нив. Дојде Исус, кога вратата беше заклучена, застана меѓу нив и рече: затворете ја зад себе вратата, влезете во својата темна одаја, во тесна одаја. Кога се молиш, влези во својата тесна соба и откако ќе ја затвориш вратата. Откако ќе ја затвориш вратата, помоли му се на твојот Отец во тајност, и Он кој гледа тајно ќе те награди јавно. Значи, затворена вратата, беа во молебствие, во молитва беа. Треба да ја затвориш вратата, се собирате за Исус и сите си кажуваат што виделе, како виделе. Има еден световна разбрануваност, кој ќе им кажам на луѓето: застанете пред Бог. Застани пред Бог кога ќе се собереме двајца собрани во Него име. Застани пред Исус: татко мој, еве сум стојам пред тебе во името на Исус. Затворија вратата, значи ја затворија вратата, беше заклучена и Исус дојде, застана меѓу нив и рече: мир вам, мир вам. Потоа му рече на Тома: дај го прстот, овде и види ги рацете мои, дај ја раката своја и стави ја во ребрата мои, и не биди неверник, туку верник. Човеку, не биди неверник, туку верник. Одговори Тома и му рече: Господ мој и Бог мој, Господ мој и Бог мој. А Исус му рече: ти поверува затоа што ме виде. Блажени се оние што не виделе, а поверувале. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава ти, Христосе. И рамира ракте син. И многу други чуда изврши Исус, пазете, пред учениците своји, што не се запишани во оваа книга. Уште еднашка, и многу чуда изврши Исус пред учениците своји, што не се запишани во оваа книга. На едно место вели, ако се запише секјот, нема толку книги. Значи, овде е сублимиран еден дел на еден начин, за да го разбереме. На повеќе начини се зборува како да научиме да љубиме. А овие се запишани за да поверувате дека Исус е Христос, Син Божји, и верувајќи да имате живот во Негово име. И верувајќи да имате живот во Негово име. Потоа пак им се јави Исус на учениците своји кај Тиверијадското море. И тоа се случи вака, значи тој им се јавуваше повеќе да ги окрепи во верата. Беа заедно Симон, Петар и Тома, наречен близнак, Натанаел од Кана Галилејска, и двајца други од учениците негови. Симон Петар им рече: пазете, ќе одам да ловам риба. Тој им вели: станете ловци на луѓе, тој лови риба. Пазете, му рекоа: и ние ќе дојдеме со тебе. Дали зборува за риба или за луѓе? Тогаш излегоа и веднаш влегоа во коработ во таа ноќ. Ништо не уловија, тие посакаа да појдат и да ловат. Пазете сега принципот кој е. Нека биде
volja ta koja moja? Ne. Njegova, ne Isus, ne Otec od. Simon Petar im reče da ako ga se razdeni zastana, Isus koga se razdeni, koji vrvi po mene, nema da odi vo temnina. Ti je vo temnina love. I ki ima svetlina vo životu. Te Isus im reče, samo učenicite nego pozna deka je Isus. Pazete. Koga se razdeni zastane Isus pred brego, ti je nekoliko pati nego poznava. Zašto? Kada treba da go poznaješ Isus? Koji pravi zlo ne go videl Boga? Kada treba da go vidiš Isus? Vo srceto tvoje. Vo srceto, poveruva. I zato zboruva, odnosno, su srceto se veruva, su ustata se ispoveduva. Znači ti je go gleda, zastane Isus na bregu od samo učenicite, nego pozna. Isus im reče, čeda, imate li nešto za jadanje? Za koje jadanje zboruva toj? Čovjek ne se hrani samo od lep, tu kod se koji zborna ustata, što izlegu od ustata na Boga. Mu odgovori, a ne, ti je mislat za fizička, a to im reče, frljete ja mrežata od desната strana. Znači, koga odete da lovite ribi ili luge, po imето na Isus, prašite go Isus kada treba da vodite. Ne ja što sakam, tako neka bude tvojata volja. Koga odite sami po svoja volja, odite od temnina, koji vrvi po temnina, nema svetlina, se sopinja, koji odi denje, ne se sopinja, denje odiš so Isus. Ja frlija ne može, a veke da izvlečat od mnogu ribi. Togaš učeniko što go sakaš Isus mu reče Petar, na Petar, to je Gospod. Otkako ga fatat, se pojavuje Gospod. A prethodno nego gledat, blaženi se onije što ne vidoa, a poverua. Ti je vidoa ribi, odnosno lugi. A Simon Petar što ču deka je Gospod, si ja prepaša oblekata, zašto beše neoblečen, i se frli vo moreto. Znači, to je slušna deka je Gospod i se frli vo moreto. I ona sedi na dното na brodot, bega od Bog, koji mu reče, odi kaj ni ne vejcite, nego go frlaat vo moreto. Petar sam se frli vo moreto, treba da se frlite vo moreto. A другите ученици влечејќи ја мрежата со риби дојдоа со кораб, зашто не беа далеко од брегот, но само околу 200 лакти. Кога пак излегоа на брегот, видоа наложен оган и на него ставена риба и леп. Исус им рече, донесете од рибите што ги уловивте сега. А Симон Петар влезе и извлече мрежата на брегот полна со крупни риби, на број 153. Зошто се важни 153? Молете се Исус да ви отвори. И макар што беа толку многу, мрежата не се скина. Господ ќе ви даде колку што можете да издржите. Исус им рече, дојдете и јадете. Ова е моето тело, не им даде риби. Кој пие од моето тело, кој верува во мене, нема никогаш да огладни, кој верува во мене, нема никогаш да ожедни. Дојдете и јадете, и никој не смееше да го праша, кој си ти? Они не го препознаваат. Зошто гледаа дека е Господ? Како гледаа? Па први не видоа од кога ги фатија рибите. По делата на љубовта, по чудесата. Ова беше веќе трет пат како им се јави Исус на учениците своји, откако воскресна од мртвите. Значи, учениците негови ги учеше Исус, да се разбереме. Ова е дух и телесниот човек не го разбира. Тој им зборуваше, тие не го разбираа. Потоа воскреснува и не го познаваат, значи се слепи и не гледаат. Со очите не гледате, со ушите не слушаат. Да се покајат во срцето, со срцето да разберат, да се покајат. Со срцето да разберат. Со срцето да го видите Исус. Каде е Исус? Во се ова околу нас, ако действувате во љубов. Ако действувате како што Исус действуваше. Ако со срцето поверувате. Значи, 3 пати се вјавува, воскреснот не го познава, тој им вели мир вам, потоа по извесен период, тома бута рака. Видите, степен на верба, степен на неверба. Татко мој, ти благодарам што и денеска си во моето срце. Те сакам, Исусе. Ти благодарам што ги отвори овие слова. Има многу работи кои полека се отвораат од Светото Писмо.
Не можете да ги разберете со умот, бидејќи со очите не гледате, со ушите не слушате. Дока се учениците негови го слушаа и не го разбраа, го гледаа и не го видеа, не го познаваа. Како можеш да го познаеш Бог? Под духот на љубовта. Ако љубиш се, ако простуваш, ако не осудуваш, ако ја даваш душата своја за овците, ако духот на твојот Отец тогаш ќе престојува во тебе, и ти ќе ги разбираш овие писма тој како што сака, тој колку што сака. Нема да ловиш риби во темно, нема да ти се скине мрежата. Те сакам, Господи Исусе Христе, што и овој ден си во моето срце, што ми ги отвори овие слова. Без Тебе не можам да направам ништо, со Тебе можам да направам се. Ти благодарам што си ја запишал Македонија во Светото Писмо. Те молам за власт и сила ангелска во Македонија, да им ги отвориш очите и ушите на нашите водачи, да не го водат народот во гибел и грев. Те молам за сите болни, гладни и осамени, за оние по затворите, по болниците, за оние што немаат љубов, а се жедни и бедни за дух. Блажени се бедните по дух, тие што бараат дух, што бараат духовна храна. Не ловат риби, туку ловат луѓе во името на Исус. Те сакам, Господи Исусе Христе, се ти предавам Тебе. Мир вам до Божјо Царство Небесно. Останете во Исусовата љубов. Останете во Исусовата љубов. Останете во Исусовата љубов. Амин. Се ти предавам Тебе, Исусе, се ти предавам Тебе, Господе, се ти предавам Тебе, Татко мој, се мое е Твое, Ти ме создаде од прав земна, и дух животен тухна во мене, по образот Твој ме создаде, жива душа налик на Тебе, се ти предавам Тебе, Исусе, се ти предавам Тебе, Господе, се ти предавам Тебе, Татко мој, се мое е Твое, љубовта Твоја ме облева, Твојата рака ме позема, во срцето мое пребивај, Исусе, Господе, јас ти припаѓам Тебе, Исусе, јас ти припаѓам Тебе, Господе, јас ти припаѓам Тебе, Татко мој, се